Гласен синдикат на работниците е новото синдикално здружение кое опстојува повеќе од три месеци, а основач е Здружението Гласен текстилец. По што тоа се разликува од останатите синдикални асоцијации? Првенствено поради тоа што е основано од сами работници, не од некои кои што, нели, немаат, не поминале ни ден стаж во приватен сектор и тука ќе застапуваат као наводно работници. Значи, пред се ќе работи во корист и за добробит на работниците од приватниот сектор. Мислам дека имаме и премногу синдикати кои што се во јавниот сектор, меѓутоа не гледам дека некој особено зборува за тоа што се случува во приватниот сектор. Затоа овој синдикат, да речеме, започна токму со формирање на синдикални организации во текстилната индустрија првенствено, меѓутоа се стремиме и во друг, во останатиот приватен сектор. Која е основната цел во работата на овој синдикат? Основната цел е она што, еве, и до сега Здружението го правеше, да лобира за подобри законски решенија, да лобира за повисоки плати, да зборува за проблемите со кои што се соочуваат работниците во стилот на, не знам, дури инфлацијата. Ние до сега зборевме за мерките кои што се носат од страна на, нели, властите. Овде синдикатите треба да се грижат и за тој момент, за сите социјални права. Освен од текстилниот сектор, каде овој синдикат го гледа својот фокус на работа? Имаме повици од работници, да кажеме, кои што до сега не се организирани, меѓутоа ќе почекам, нема да навлегувам каде се ќе влеземе, меѓутоа тоа ќе бидат, да кажам, сектори каде што моментално ниту назад низ годините немало интерес од страна на синдикатите и од страна на работниците да се учленат во синдикати. Наскоро, како што најави првиот синдикалец Кристина Ампева од новото синдикално здружение, за два дена во Штип ќе се реализира работилница за синдикално организирање. Во петок ни е првиот, да кажам, еве, синдикален собир, да го наречем, од 18 часот во хотел Оаза, каде што се повикани работници од Штип. Понатаму продолжуваме во наредниот период, секако, секо најавивме дека ќе бидеме претежно во источниот регион, па подоцна планираме да одиме Прилеп, Битола, Охрид, бидејќи има заинтересирани работници кои што си имаат пријавено за синдикално организирање.